Земјоделци од Кочани им ги узурпираат нивите на уларчани, ораат и сеат на туѓо, тврди претставникот на тамошната местна заедница Митре Ефремов за ТВ Стар. Сакаме да ги спречиме. Поднедоме у Кочани МВР, у земјоделството за ова земјоделие да доме за претседател и ќе видиме одговор. Колку не дадат они одговор, ние ќе бидеме принудени сами да ги гонеме од нашето земјиште таму. Тоа е наше, уларско. Станува збор за земјиште кое е сопственост на државата и за кое во моментов нема концесионер. Истекувањето на договорот за концесија за уларчани беше шанса да се понадеваат за проширување на сопственото производство, но узурпаторите стигнале пред нив. Ова го поттикна револтот на тамошните земјоделци, зашто се работи за не така мала површина. Од 25 хектара негде површина голема, на едно место е сето. Узурпацијата на земјоделското земјиште е нешто што секоја година се повторува и не е мал проблем. Секоја година се регистрираат по најмалку 100 случаи на узурпација на земјиште. Поединечно се узурпираат од неколку декари до неколку хектари. При секоја пријава за узурпација на земјоделско земјиште, излегуваме на терен и ја констатираме состојбата. Казните за узурпаторите се 800 евра, кои, доколку се платат во период од 7 дена, се намалуваат за половина. Информираат од Државниот земјоделски инспекторат. Случајот со узурпација на земјиште во Уларци веќе е пријавен во Земјоделскиот инспекторат и во полиција и се чека епилог од пријавата.